Zdravo, dragi drugarčini. Ja sem učiteljka Viki. Deneska zajedno, ke se družime, ke drugaruvame i nešto novo ke naučime. No pred da naučime, ajde malko da se opuštime. Taka, da go opuštime naše to telo i da go podgotvime naše to mozoče da raboti i ubavo da misli. Можете да си легнете на подот или таму каде што вас ви е удобно. Затворете ги очињата и уживај. Седиме во една шумичка. Да. Го чувствуваме ветрето како тивко негали. Со затворени очи ги гледаме дрвјата. Ги гледаме ливчињата, кои што треперат од ветрето кое ги гали. Да, тие го сакаат ветрето, му се радуваат. Но слушаме и многу убави звуци. Ајде да ги слушнеме. Мирни сме. Лежиме, ушите ни се затворени, но чувствуваме пријатни звуци кои доаѓаат до нашите уши. Да, тоа се птиците. Тука сме, мирни, задоволни и среќни. Сега ќе бројам до бројот 3. На бројот 3 ќе ги отворите очите. 1, 2, 3. Тука сме сега. Така, среќни, задоволни и исполнети со љубов. И можеме да почнеме. Слушнавме еден многу убав звук и може би предпоставивте. Овој звук доаѓа птицата која знае најубаво да пее. А тоа е славејчето. Денеска ќе ви раскажам приказна за токму оваа птица која знае најубаво да пее. Птицата песнопоец. Дојде пролета. Славе од долета у топлите краји. Најпрвин слета на блиското дрво. Застана на највисоката гранка и запеа. Колку ли само беше убава неговата песна. Таа се разнесе на секаде во шумата. И така секој ден славеот леташе, застануваше и повторно пееше. Носеше сламки и мов за своето гнездо. Откако го направи, си рече: добро е, си го сокри гнездото, никој не знае за него. Сега ќе можам во мир да си ги одгледа малите славечи. Но тука се јавило сонцето. Но јас знам каде е скриено твоето гнездо. Го пронајде еден мој љубопитен зрак. Но не грижи се, славече, јас нема никому да кажам за твоето скриено гнездо. Се јавило и тивкото ветре. Но и јас знам за твоето скриено гнездо. Кога минував низ крошната на дрвото, ја допрев секоја гранка, го допрев секој лист и го најдов твоето гнездо. Но не грижи се, славече, јас нема никому да кажам, ти ветувам. Утоа се јавил и дождовниот облак. Аха, уште кога го правеше своето гнездо, јас љубопитно гледав во него. И вчера, кога ги истори сите мои капки на земјата и на дрвото, јас не дозволив ниту една капка да падне на твоето скриено гнездо. Верувај ми, ти ветувам, нема никому да кажа. Но потоа се слушнала джагор и врева од дечињата. И ние
за Твоето скриено гнездо славеќе. Но ти ветуваме, нема да го растуриме, ниту пак некому ќе кажеме. Ние, децата, многу ве сакаме вас славејчињата. Вашата песна е на љубав. Шумата без славејчиња е како река без вода, како ливада без цвеќе и како градинка без деца. О, ви благодарам, рекло славејчето. Ти благодарам златно сонце. Ти благодарам дождовен облако. Ти благодарам тивко ветре. Ви благодарам, мили дечиња. Но јас за возврат ќе ви ја испеам најубавата песна. Та ќе биде поздрав за вашата добрина и за вашата грижа. Од задоволство, сонцето испратило уште еден топол зрак. Дождовниот облак отишол над ливадите, над нивите, а ветерчот шушнал низ ливчињата покрај скриеното гнездо. Но децата, децата биле тие кои биле најзадоволни. Тие слушале најбавата песна на славеот песнопоец. Се надевам, ви се допадна приказната дечиња. Хајде да видиме, кој се го открил скриеното гнездо на славејчето? Така, најпровим било сонцето, потоа било ветрето, па дождовниот облак и на крај дечињата. А што мислите? Зошто славејчето го чувал своето гнездо во тајност? Така, затоа што сакал во мир да се ги одгледа своите малечки славејчиња, да бидат безбедни. Така, и како им се заблагодарил славеот? На ветерчо, на сончко, на дечињата и на ветрето? Како што може тој најубаво со неговата најубава песна? Дали вие, дечиња, имате тајни? Па сега. Но дали може би имате другар на кој што можете да му ги споделите, да му ги доверите своите тајни? А дали може би некој од вас има другар кој што му кажал тајни? А да, секако, тоа е тајна и не смееме да го кажем. А сега ќе се потрудиме да си направиме гнездо. Можеме тоа да го направиме од пластелин, можеме да се послужиме со хартиено чинивче или може би пластична чаша, ако имаме слама, ако не, од хартија во боја со помош на ножички, ќе ја сецкаме и самостојно ќе направиме сламичка. Ајде, обидете се, пуштете си ја музиката од славејчето, неговото црцорење ќе ве опушти и во една убава и пријатна атмосфера креирајте, направете го вашето гнездо. Пријатна работа! Но, за на крај, можеме да го решиме и ова, нели? Секое животно си има своје живеалиште. Ајде сега ти умно детенце, пронајди го соодветното живеалиште на секое животно и поврзи. До видување, другарчиња, се надевам на повторна дружба, а дотогаш сите многу ве сакам и ве поздравувам.